Патување е да одиш некаде далеку и да правиш нови работи. Патување кога сакаме да отидеме негде кај. Со кола или автобус или со било кое превозно средство сме во движење. Зависи, патување може да се оди до пазар. Патување не мора да значи дека одиш подалеку. На зимување или на лето или во пролет негде. А патување е, на пример, некаде кај што одиш на одмор, некаде кај што на зимување, да одиш, на пример, на планина, ама тоа не е толку патување, со блиску. Кога одиме подалеку од дома, идеме од еден град во друг. Баш тоа го правел мојот вујко. Тој живее во Канада, а ние живееме во Скопје. И тој од Канада патувал цело до, кажи го, до Скопје. Патување е една авантура. Од планетата Земја до Марс, до Нептун. Патување кога одиме во друга земја или држава. Тато вози, а ние можеме да заспиеме понекогаш. Па седиме, чекаме да стигнеме до тоа место, некогаш пиеме вода кога ќе ни се пие, јадеме. Застануваме негде да се одмориме. Па, ако одиме на остров, треба да се качиме на брод. А колку што сум слушнала, мајка ми кажувала дека во Левкади изградиле мост под морето. Да одиш далеку со некое превозно средство. Не мора да е далеку. Може и да е во близина каде, во твојот град или во твојата држава. Сакам да одам еве до Грција. Ќе ја запалам колата и ќе одам до Грција. И патуваме со авион, со кола. Со автобус или со воз. Патуваме со хеликоптер. Трамвај. Па со куче. Параглајдер. Камион. Па со ракета.